Утре пензионерите ќе ги знаат првите предлози од работната група по нивните барања за покачување на пензиите и заштита на нивниот животен стандард. Изјави министерката за труд и социјална политика Јованка Тренческа. Очекувам утре да имаме некакви конкретни предлози. Сега сите институции, односно представниците на институциите, дебатираат по она што е реална состојба во државата, се споделуваат во работната група податоци, необходните податоци кои што им се потребни за да можеме да пристапиме и кон креирање на социјални мерки за пензионерите со ниски пензии, така да очекувам до крајот на месецот да имаме и конкретно предлози кои што ќе бидат секако представени и пред медиумите и пред пензионерите.